Во рамките на Националната програма на Црвен крст на Република Македонија, Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности, која 18 години се спроведува во Македонија, младите учат за културата како систем на вредности, за културата на дијалог како основен предуслов за градење на интеркултурно општество и притоа се поттикнати да бидат активни и да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата. Имајќи ја предвид Стратегијата 2020 на Црвениот крст на Република Македонија, во која е третата стратешка цел е унапредување на социјалната вклученост и култура на ненасилство и мир, од пред 4 години е воведена нова недела на традиционалниот календар за активности, недела на промоција на хумани вредности од 21 до 27 септември. Во 2016 година ПХВ неделата ќе се одбележи преку театарска претстава. Ќе бидат организирани преку 30 театарски претстави, но под еден наслов: Приказна за една идеја. Преку оваа претстава сите ќе можат да се запознаат со Анри Динан, кој го формирал Црвениот крст. ПХВ програмата во 2016 година се спроведува со поддршка од програмата на Сивика Мобилитас. Ова е програма на Швајцарска агенција за развој и соработка, која спроведуваат НИРАС од Данска, Македонскиот центар за меѓународна соработка од Македонија и Шведскиот институт за јавна администрација од Шведска.